подпредседател, председател на влада, и го гледам овдека и вице-премиерот за европски прашања. Предпоставувам дека е пренесена пораката која што упатив до вас токму минатата недела, додека овдека опозицијата работеше до полноќ, од власт имаше 3 до 4 пратеници, а вие во едно ваше гостување се дрзнавте, би рекла, да ја осудите опозицијата за блокади. Уште еднаш ќе повторам мојата порака до вас, подпредседателе за европски прашања, дека единствена блокада на реформите во ова собрание е токму од вашите сопартици, парламентарното мнозинство и владата. Ако сакате да работите на реформи, на европската агенда, тоа бара работа и посветеност, па и транспарентност, нешто што тоа не успеавте да го демонстрирате во изминатиот период. И сега, односно 6 години, да заклучам. Има на вистина тема која што, ако сакаме да говориме за јавна администрација, најдобра оценка и евалуација за јавната администрација ќе ви ја дадат граѓаните. И туку ковдека сите заедно во овој момент излизаме надвор на улица и рандом поставиме на прашања на нашите сограѓани, наедноставно, дали вие денеска сметате или цените дека јавната администрација испорачува поквалитетни јавни услуги за вас, за граѓаните, тогаш одговорот со сигурност би било не. Зашто? Заради тоа што јавна тајна е во Македонија дека изминатите 6 години институциите се оставени сами на себе и доживуваат колапс, па сведочиме на хакирање на нивните страни и несретни изјави, би рекла, од страна на министри на влада, како тие ќе одат во Брисел и во НАТО и ќе бараат помош за хакирана страна, притоа забораваат дека ние сме членка на НАТО и имаме сериозна обврска кон истата. Истовремено забораваа дека 6 години на власт не испорачаа ништо од оно што беше нивна заложба во делот на реформа на јавната администрација и промовирање на квалитетни јавни услуги за граѓаните. Дополнително, повеќе од јасно е дека ако ги прашате граѓаните дали можете едноставно да појдете и да го извадите вашиот, дали е тоа извод или било кој личен документ, просто ќе ви кажа дека е невозможно, не можат да дојдат на ред, не можат буквално со денови, со месеци да ги добијат своите лични документи. На сето ова, доколку не можеме да не се подсетиме дека во моментот имаме дополнително штрајкови, протести и незадоволства и од страна на јавната администрација заради тоа што менаџментот во институциите, кој што патеме политички, и морам да кажам, во голем дел не соодветствува на менаџирањето на институциите заради тоа што ги нема компетенциите, истите немаат можности за било каква зајакнување на своите капацитети или надградба на институционалните капацитети, и тоа е сериозен проблем со кој што ќе се соочиме на долг рок. Но оно што е загрижувачки е дека владата и понатака, особено изминативе 6 години, Министерството за информатичко општество и администрација го смета за институција која што треба да представува политички инструмент за кронизам, непотизам и партизација. Јас со мене имам овдака само еден пример од бројните, каде што ќе навистина му забележувам на сегашниот министер, но и на претходните, зошто не отворија барем предмети да истражат што се случило во администрацијата. Замислете, пред мене имам документ каде што, односно слика, како на 22.2019 поранешниот премиер заедно со поранешниот министар, најверојатно најнеуспешниот министар за информатичко општество и администрација господинот Манчевски, пуштаат овдека се сликаат во една точка за услуги. И тоа е 22.2019 година, како што гледате, еден пиар настан, каде што требале да покажат дека нешто оваа влада работи. За потоа точно во време на избори, јуни 2020, нешто помалку од година и пол, овој ист министар Манчевски се слика повторно во една точка Министерството за информатичко општество и услуги, овој центар го велат една точка за услуги. И главната порака која што тој ја испраќа тамо е дека нема да има повеќе шалтери, нема никакво чекање.
Една недела подоцна, на токму ова место, ова е сликата. Во ковид, редојца од граѓани оставени сами на себе. Чекаат за да дојдат и да извадат свој извод. Прашувам, зошто и до сегашниот министер за информатичко општество не се заинтересира за овој предмет? Како истата просторија два пати со два PR настани е пуштена, а при тоа не испорачува услуги. Дури и денес, еве, ние да појдеме таму, ќе ги видите редиците, ќе ги видите молбите и загриженоста на граѓаните, дали тие воопшто ќе можат да изведат само во рок од еден месец, не една недела, било каков документ. Бидејќи времето навистина брзо поминува, ова е долга тема, би сакала да потсетам дека административните капацитети се дел од Копенхашките критериуми, не букарските, туку Копенхашките критериуми, или уште познати како Мадридски критериуми, каде што Македонија мора да покаже капацитети во делот на административните структури и дека ние можеме да се носиме со европските вредности. Дека оваа влада и оваа коалиција не успеа да испорача ни реформа во јавната администрација, иако на големо ја најавуваше, говори извештајот за Република Македонија и за изминатата година, не само за претходните, каде што Македонија потврдила во испорачувањето на барањата кои што ги налага нашата европска интеграција, односно нашето членство кон Европската Унија. Имено јасно извештајот на Европската комисија вели дека немаме напредок во административните процедури или, ако сакате, доцнат реформите во јавната администрација. Но пак ќе кажам, јавната администрација е многу позначајна тука дома и за граѓаните. Оно што можеме да го заклучиме во изминатите 6 години е дека оваа влада и сите нејзини министри заедно со коалицијата за жал не успеа да испорачаат реформи, ниту пак да ги спречат злоупотребите во делот на јавниот сектор, но успеа да навистина на највисок степен демонстрираат непотизам, како што кажав, кронизам и партизација, на сметка и за жал на стручните и посветените експерти кои што одлучија да останат во државата и да работат на дел од легислативата, законите или проектите. Имено овој министер, но и оваа влада на СДСМ и коалицијата не успеа да испорача дигитализација, не успеа да испорача јавни услуги, не успеа да го испочитува или да го воспостави мерит системот или системот на заслуги, како би се задржиле експертите, како би се задржиле оние кои што навистина се посветија неумерно да работат на процесите во оваа држава. Тоа е нешто што исто го правите со здравствените работници. Им доцните со платата и на тие малку кои што стана да работат во државата и да се грижат за нашето здравје. Не успеавте да ги спречите злоупотребите со балансирот, ниту пак да доставите проекти, идеи или уште повеќе законски решенија како овие злоупотреби би се надминале. За жал ги оставивте, како што кажав, и оние кои што честно се ја заработуваат платата, не зборам за партиски послушници кои што и до ден денес ги злоупотребувате пред кампања и ги оценувате заради тоа што тоа го потврди Државната комисија за спречување на корупција. Те ги исклучиво ги употребувате само за време на избори, туку и не превзимавте ништо за министри во владата да престанат да ги злоупотребуваат државните ресурси. Има многу што да зборам, но едно со сигурно е дека идната влада, која што ќе биде предводена од ВМРО-ДПМН, со сигурност ќе превземе реформи и ќе испорача јавни услуги кои што за жал оваа влада не ги испорача.